Добро вечер, вести во 18. Ова се дел од содржините во вестиве. Канонада од честитки до претениците кои гласа за уставните измени. Меѓународната заедница со порака. Македонија е на брза лента кон Европската Унија и НАТО. ВМРО ДПМН се се уште во шок. Вчерашниот ден ќе остане запомнат како црн петок. Власта брза со уставните амандмани. Претеници од опозицијата бараат дополнителни гаранции за македонскиот идентитет. Барањата во писмото се разумни. Може, значи, да се постигне договор. Родителите на децата со инвалидитет гневни. Ако не знаат да се работат работата, нека дојдат кај нас, ние ќе им покажеме. Трамп се закани со воведување санкции. Пошто саудиците го признаа убиството на новинарот Кашоги. Почнаа и првите апсења. Посинокешниот драматичен политички ден во кој со 80 гласови за, односно двотретинско мнозинство, собранието ја почна процедурата за уставни измени, не престануваа да пристигнуваат честитки за одлуката на претениците. Политичари, амбасадори, представници на Европската Унија, НАТО, САД. Сите едногласно велат дека народните избраници испишале историја, а земјата е на вистинскиот пат кон Европското семејство и НАТО. Меѓународната заедница, странски и домашни политичари ја поздравуваат одлуката за отпочнување на процедурата за уставни измени, која синоќа со двотретинско мнозинство беше подржана во Македонското собрание. Најголемиот број честитки пристигнаа преку Твитер, дел од нив напишани на македонски јазик. Еден глас, еден голем чекор поблиску до заземање на местото кое ви припаѓа во нашата трансатланска заедница, порача председателот на Европскиот совет Доналд Туск. Порака упати и посредникот во македонско-грчкиот спор за името Метју Нимиц, охрабрувајќи ги политичките лидери да работат заедно за финализирање на договорот од Преспа. Со заедничко сообштение се огласија и еврокомесарот Хан и високата представничка Федерика Могерини. Очекуваме националните процедури за спроведување на договорот да продолжат без одложување, кон усвојување на уставните измени. Европската Унија силно го поддржува историскиот договор потпишан од примерите Заев и Ципрас во јуни. Потребни се политичка храброст, водство и одговорно за решавање на еден од најстарите спорови во регионот. Наведуваат Хани Могерини во сообштението. Честитки за македонскиот парламент за поддршката на уставните измени, согласно преспанскиот договор, преку Твитер упати американскиот амбасадор во земјава Джес Бейли. Пратениците од сите партии покажаа храброст и лидерство со тоа што се здружија за да помогнат да се обезбеди место на Македонија во Западот, во НАТО и во Европската Унија, напиша Бейли. Синокешното гласање во македонскиот парламент го поздрави и државниот министер за Европа во Германското министерство за надворешни Михаел Рот, кој посочи дека тоа е огромен чекор напред кон Европската Унија и НАТО. Единството на Македонското собрание со кое се отвора евроинтегративниот пат, поздравено и од известувачот за Македонија во Европскиот парламент Иво Вајгал и европратеникот Едвард Кукан, според кого овој почеток на процесот представува многу значаен чекор напред. Според австрискиот канцелар Себастијан Курц пак, постигнатиот договор во македонскиот парламент дава силен ветер во грб на напорите за почеток на пристапните преговори со Европската Унија следната година. Успехот на земјава откако собранието усвои одлука за пристапување кон уставните измени го поздравија и домашните политичари. Шефот на македонската дипломатија порача дека секој нареден чекор ќе биде голем предизвик. Далеку сме од тоа каде сакаме да бидеме, ама го знаеме патот. Секој чекор е и ќе биде голем предизвик за сите нас. Но Македонија реши да застане на нозе, да исправи глава и да тргне напред. На крајот ќе не биде. И кога ќе погледнеме назад ќе се гордееме, објави Димитров на Твитер. И лидерот на Демократската Унија за интеграција Али Ахмети се заблагодари за поддршката за пристапување кон уставните измени, во како што вели, овие одлучни времиња. Нашиот пат кон НАТО и ЕУ еднонасочен, вратење назад нема. Тие 80 пратеници што гласаат за, но и тие кои што се воздржаа од гласање, знаат многу добро дека само овој договор не носи стабилен мир, добри меѓуетнички односи и добрососедски односи, системски реформи, правна држава и владење на правото и еднаквост. Истакнува Ахмети. Честитки преку социјалните мрежи пристигнаа и од албанскиот премиер Еди Рама, косовскиот претседател Хашим Тачи и шефот на дипломатијата Беџет Пацоли. И со целосна имплементација на грчко-македонскиот договор, долг ќе биде патот на Македонија кон Европската Унија. Преговорите ќе траат со години, во кои земјава ќе треба да почне реално да ги живее европските вредности. Членството во НАТО пак ќе дојде многу побрзо, имајќи во предвид дека токму преспанскиот договор е практично последниот преостанат услов.
Синоќешната одлука на собранието на големо ја отвори вратата на Македонија за членство во НАТО. Оваа недела во Брисел заврши првата сесија пристапни преговори, но пратениците дефинитивно завршија повеќе работа, имајќи од предвид дека овие разговори во седиштето на Алијансата поминаа повеќе од успешно. За ова е свесен и генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, кој испрати порака со честитка за одлуката на собранието, со надеж дека процедурите за примена на грчко-македонскиот договор ќе продолжат, со што земјава ќе си го осигура местото 30-та членка на НАТО. Го поздравувам гласањето во парламентот во Скопје за идните уставни измени. Сега останува на владата и политичките лидери да ги комплетираат националните процедури кои произлегуваат од договорот за името и да ја зграпчат историската можност да ја однесат земјата во НАТО. Ставот на НАТО е повеќе пати кажан дека без проведување на овој договор Македонија нема да може да стане полноправна членка на најсилниот војнополитички сојуз на светот. Според представници на НАТО, членството не само што ќе биде гарант за безбедност и целовитоста на земјата, туку ќе биде дополнителен стимул за инвеститорите да вложуваат, со што директно ќе се влие и на економскиот раст и подобрување на животот на граѓаните. Како најсвеж пример се зема Црна Гора, која откако влезе во НАТО бележи дуплирање на странските инвестиции. Синокешното гласање е само првиот чекор во процедурата за промена на уставот. Дефинитивно исполнувањето на условите од преспанскиот договор ќе трае неколку месеци во кои ќе има уште гласања, за кои ќе биде потребно и двотретинско мнозинство. Од владата велат дека веднаш ќе почнат со составување на уставните амандмани, а сакаат и што побрзо да заврши целата процедура. Подготовка и утврдување на нацрт амандманите е следната фаза од долгиот процес на менување на уставот, која следува по синокешната одлука на 80-те пратеници кои дадоа зелено светло за пристапување кон негова промена. 15 дена е рокот за нивно доставување во собранието, но според вчерашните најави на премиерот Заев дека нема да штеди на денови, се очекува тоа да се случи многу порано од крајниот рок. Ние добивме рокот 15 дена. Денеска од собранието, прво од комисијата, денеска од собранието, буквално нема да штедиме денови. Зошто? Заради тоа што знаеме, колку порано завршиме, толку побрзо и грчкиот парламент ќе ја донесе одлуката, а и ние со тоа ќе станеме побрзо членка на НАТО, односно ќе го подпишеме протоколот кој што треба да помине на ратификација по земјите членки. По доставувањето во законодавниот дом, секој од четирите амандмани преку кои ќе се интервенира во македонскиот устав, ќе треба да поминат низ претрез во две собраниски комисии. Според деловничките рокови од моментот на доставување на нацрт амандманите во собранието до одржување на пленарната седница за нивно усвојување, мора да поминат најмалку 30 дена. Во оваа фаза претресот за секој нацрт амандман поединечно може да трае најмногу по 3 дена како во комисиите, така и на пленарната седница. Пратениците имаат право на збор повеќе пати, но не повеќе од 20 минути, па теоретски оваа фаза би можела да заврши побрзо од максимално дозволените рокови. По утврдувањето на нацрт амандманите за што се потребни 61 пратенички глас, тие одат на јавна дискусија, што представува една меѓуфаза пред третата завршна етапа од постапката за измена на уставот. Одлуката за усвојување на амандманите за која зелено светло повторно ќе треба да дадат најмалку 80 пратеници, за амандманот на преамбулата потребно е и Бадентерово мнозинство, следува по исцрпувањето на јавната дискусија, чие време траење го утврдува собранието при усвојување на нацрт амандманите. 30 дена повторно треба да поминат од моментот на доставување на предлог измените до одржувањето на пленарната седница, пошто ќе следува и завршната фаза, постапка за донесување на уставен закон за спроведување на уставот. Конечната одлука за промена на највисокиот правен акт, Уставот на Република Македонија, се носи со двотретинско мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Ако постапката се одвива според најкусите можни рокови за финализирање на трите фази, најоптимистичката варијанта е дека уставните измени ќе бидат усвоени кон средината на јануари. Непосредно пред синокешното гласање на новинарите во собранието им беше поделено барање од група пратеници на ВМРО-ДПМНЕ за дополнителни гаранции во однос на зачувување на македонскиот идентитет. Ние, група пратеници со верба во Македонија и незината иднина, целосно свесни за историскиот момент и одговорноста пред минатите, сегашните и идните генерации, предлагаме да се пристапи во наредната, но не и конечна фаза на дискусија по уставните амандмани, само под следните услови, од чие исполнување ќе зависат и нашите идни ставови и нашата конечна поддршка за уставните измени. Прифаќање на амандман на уставот, со кој ќе се гарантира македонскиот идентитет.
прифаќање на одредба на Уставот со која ќе се гарантира дека доколку Република Грција не го ратификува договорот и повторно ги попречува евроатланските интеграции на Република Македонија, ќе има безусловно поништување на сите прифатени уставни амандмани кои произлегуваат од имплементацијата на договорот од Преспа. Постепена промена на името за внатрешна употреба, следејќи го процесот што води кон полноправно членство на Република Македонија во Европската Унија. Прифаќање на иницијативата на председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев искажана на 61-та седница на собранието на Република Македонија на 15 октомври 2018 година за простување во врска со настаните на 27 април 2017 година во собранието на Република Македонија и сеопфатно национално помирување со формирање на собраниско тело составено од шефовите на пратеничките групи, тројца пратеници и председателот на собранието на Република Македонија, кои ќе изготват и предложат до собранието план за национално помирување во рок од 30 дена. Се наведува во барањето. Родителите на децата со инвалидитет гневни. Ако не знаат да се работат работата, нека дојдат кај нас, ние ќе им покажеме. А од ВМРО-ДПМН денеска уште еднаш кажаа дека договорот за нив со Грција е мртов и непостоечки, а вчерашниот ден го нарекоа Црн петок. Ова не се европски вредности и демократијата кон која што тежне Македонија и македонскиот народ. Македонија низ историјата поминувала низ многу премрежа, но секогаш излегувала само како победник. Вчера бевме сведоци на кршењето на европските вредности, на сериозни притисоци, сериозни уцени, па дури и сомнеш за корумпирање, се со цел да се спроведе штетниот и капитулански договор на Заев, со кој се руши интегритетот и суверенитетот и идентитетот на Република Македонија. Вчерашниот ден ќе остане запомнат како црн петок, најцрн и најсрамен ден во кој ордите на Заев го претворија демократскиот храм во пазар со името на државата. Вчера бевме сведоци дека Македонското собрание беше окупирано како да сме во состојба на војна. Честитка за одлуката на пратениците стигна и од соседна Грција. Ден на радост е денешниот, за новиот, но и за стариот министер за надворешни работи на Грција, поради вчерашниот позитивен резултат од гласањето во Македонското собрание. Јас сум најсрекниот министер во оставка, им рече Кодзијас на новинарските екипи, пристигнувајќи во грчкото МНР, Кусо пред средбата со Ципрас. Ставот дека нова демократија нема да го ратификува договорот од Преспа ниту во овој, ниту во следниот парламент, уште еднаш го повтори председателот на партијата Кириакос Мицотакис. Одговарајќи на новинарско прашање за време на неговата турнеја на грчкиот остров Кефалонија. Лидерот на неголемата грчка опозицијска партија истакна дека главните причини за оваа позиција е нивниот став, дека за прв пат на соседите им се отстапува македонски јазик и македонска националност. А тоа го прави договорот според Мицотакис штетен за националните интереси. Единствениот начин да се гарантира дека овој договор нема да се ратификува во грчкиот парламент е да се одржат национални избори пред договорот да дојде на ратификација во грчкиот парламент. За грчкиот народ да одлучи не само за земјата, туку и за договорот за кој, како што реков, сметаме дека е штетен за националните интереси, но сакам да додадам и уште нешто. Сликата од изминатите денови во соседната земја за време на подготовката за првото гласање во собранието, според моето мислење, не е слика која одговара на земја што може да се стреми да стане членка на големото европско семејство, рече Кириакос Мицотакис. За последните случувања во собранието, перспективите на Македонија и партиските комбинаторики, колегата Јован Ѓорговски разговараше со поранешниот пратеник Исмет Рамадан. Во продолжение гледаме само дел од разговорот, а целиот подоцна во вестиве. Знам дека кога треба да се донесуваат вакви одлуки, не е лесно, многу е тешко, меѓутоа убеден сум дека проработи совеста кај пратениците,
дека сега е моментот и тоа го искористија максимално совесно да гласат за едината на Република Македонија и незините граѓани. Што се однесува до притисокот, односно изјавите што доаѓа од центрите на евроатлантските земји, мислам дека имаше влијание, меѓутоа влијанието веројатно и од самите граѓани, затоа што секој кој ги следел опциите во Република Македонија, главната и најважната опција за нашите граѓани беше евроатлантската интеграција, што значи членство во НАТО и во Европска Унија. Трамп се закани со воведување санкции, пошто саудиците го призна убиството на новинарот Кашоги. Почнаа и првите апсења. Продолжува да се зголемува црниот биланс на македонските патишта. Едно лице го загуби животот, а друго е повредено во тешка сообраќајна несреќа, која околу 1 часот ноќеска се случила на регионалниот пат село Горобинци, Свети Николе. Од полицијата информираат дека патничкото моторно возило Ауди со бугарски национални ознаки, управувано од 19-годишен жител на Свети Николе, изгубило контрола и удрило во дрво. Во незгодата на местото на настанот починал 19-годишниот СС, а со тешки телесни повреди се здобила 16-годишна сопатничка исто од Свети Николе, која по укажаната лекарска помош во клиничката болница во Штип била пренесена во комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје, информираат од МВР. Извршен бил увид од страна на јавен обвинител и увидна екипа од полициската станица Свети Николе. По наредба на јавен обвинител, телото на починатиот е предадено на обдукција. Се работи на целосно расчистување на случајот. Децата со инвалидитет секојдневно се соочуваат со проблеми. Нивните родители денеска се собраа во паркот Жена Борец за уште еднаш јавно да ги кажат нивните проблеми за кои бараат институционално решавање час побрзо. Тамара Стојкова. Ова е Александар. Дете полно со елан кој е храбро им прекоси на секојдневните предизвици, дури и покрај неговиот инвалидитет. Но товарот го носат и неговите родители. Да се грижиш за своите најмили во овие тешки услови, тоа е вистинска борбеност, велат тие. Неговиот татко Горан најголемата замерка ја посочи кон социјалните работници. Како што вели, нивната работа не е во канцеларија, туку на терен, активно да ги следат состојбите. Социјалните работници надвор од канцеларија. Не ме интересира што образование имаат, не ме интересира како влегле на работа. Ако не знаат да се работат работата, нека дојдат кај нас, ние ќе им покажеме. Тие во нивните разговори на состаноци таму ќе проценат дали нас ни треба поголем додаток, дали нас ни треба нега, дали нас ни треба на некој семејства помош за рампа да се направи, дали на некого му треба поинаква количка, дали на некого му требаат повеќе вежби. А сето тоа ни треба, верувате. Многу родители кои ја делат истата судбина ги споделија маките. Листата со проблеми е како тунел без крај. Многу објекти кои се уште не се приспособени за влез и излез на инвалидска количка, узурпирани паркинг места, смешни суми на додатоци по различни основи, а прескапи логопеди, негуватели, доктори. Овие деца треба да бидат подеднакво интегрирани во општеството, а не запоставени. Порачуваат, сакаме резултати, сакаме системски решенија. Стануваме се бајле, мора да одиме во училиште. Детето е одлично прифатено, има прекрасен тим, прекрасна настаничка, децата се дружи и тоа е нашата среќа и радост. Потоа го земам од училиште, го носам на вежби, меѓутоа се среќавам пак повторно со проблем со паркинг местата. Значи повторно некој паркиран, мора да постои закон. Значи кој што ќе ги тргни тие луѓе од паркинг местата, зошто ние да се соочуваме со проблеми? Дури доаѓаме не само јас и сите родители што се со физички хендикеп. Владата ни обечаше пред 3-4 месеци дека има покачување од 15%. Тоа се 900 денари. Нас нема да не направат ни многу богати, ни сиромашни. Значи, тие пари, на пример, ако сме 20.000 родители со деца со посебни потреби, тие пари треба да се искористат 900 денари, да ги помножиме по 20-18 милиони. Значи, секој месец со тие пари за година дена на еден центар, него
него ќе се изградат 5 центри во секој град на Република Македонија. Наша смрт треба да го земе државата, да снесе одговорност. Зашто? Ако сака братот или сестрата да го чува, тоа е негово право. Ако не, шо ќе биде? Кој ќе ги чува овие деца? Значи, ние сме секаде должни да ги носиме децава, а немаме пари, немаме услови. Со 4300 не се излегува. Само еден вработен имаме, друг нема. Со 12000 плата се излегува на крај и со овакво дете. Борбата не запира тука. Сите родители обединети во различни градови во земјава и понатаму ќе го креваат својот глас за да ги подсетат институциите дека правата на децата со посебни потреби се нивна обврска. Екипите на јавното предпријатие Комунална хигиена вчера вечер почнаа генерална акција за рачно мијење на градските улици и булевари во Скопје. Акцијата се одвиваше во ноќните часови за да не се попречува одвивањето на сообраќајот, а во текот на изминатата ноќ рачно со автоцистерни беше измиен коловозот на булеварот Партизански одреди на потегот од крстосницата со улицата Франклин Рузвелт кон центарот на градот. Мијењето на градските улици и булевари во централното градско подрачје ќе продолжи во наредните денови. По зависност од временските услови, а потоа акцијата ќе се прошири и во другите скопски општини. Целта на оваа активност на град Скопје и на јавното предпријатие Комунална хигиена е да се подобри хигиената на јавните градски површини. За акцијата ќе бидат ангажирани 3 цистерни и едно помало специјално комунално возило ВАП, кое ќе послужи за чистење на площадот Македонија и на улицата Македонија. И како што веќе најавивме, за случувањата во собранието, перспективите на Македонија и партиските комбинаторики, колегата Јован Ѓорговски разговараше со поранешниот пратеник Исмет Рамадани. Господине Рамадани, што беше клучно за да се обезбеди двотретинското мнозинство во собранието? Дали може ви меѓународниот притисок играше некаква улога? Прво дозволете ми да преку вашиот медиум да им честитам на пратениците за нивниот потек вчера, односно нивното гласање. Поаѓам од фактот дека и јас споминав 16 години во собранието. Знам дека кога треба да се донесуваат вакви одлуки, не е лесно, многу е тешко, меѓутоа убеден сум дека проработи совеста кај пратениците, дека сега е моментот и тоа го искористија максимално совесно да гласат за едината на Република Македонија и незините граѓани. Што се однесува до притисокот, односно изјавите што доаѓа од центрите на евроатлантските земји, мислам дека имаше влијание, меѓутоа влијанието веројатно и од самите граѓани, затоа што секој кој ги следел опциите во Република Македонија, главната и најважната опција за нашите граѓани беше евроатлантската интеграција, што значи членство во НАТО и во Европска Унија. Дали со ослободувањето на 7-ми на пратеници од редовите на ВМРО-ДПМНЕ сега се олеснува и работата на владеачкото мнозинство? Па јас мислам дека цело време раководството на ВМРО-ДПМНЕ даваше изјави, а градеше и ставови кои воопшто не кореспондираат ниту со светската јавност, разбира, демократска, ниту со нашата јавност. Дури тие нивни ставови како да беа донесени во некој нервозен политички, нивен партиски амбиент. И наискрено и кажам, јас очекував дека раководството ќе поднесе оставка, место да ги исклучат овие пратеници кои направија еден потек што ретко се случува, мислам, во позитивна смисла, и дефинитивно покажа дека тие има слух, има чувство дека во овој момент така и требаше да се мислам, да се постапува.
Еве спомнавте дека очекувавте раководството да си поднесе оставка на ВМРО-ДПМНЕ. Што би можеле да очекуваме понатаму од партијата? Па добро, разногласието беше присутно во ВМРО-ДПМНЕ и затоа и се очекуваше дека дел од пратениците нема да бидат толку наивно сервилни на такво раководство. Затоа што поаѓам и од фактот дека во тоа раководство, почнувајќи од председателот и неколкуми на луѓе таму, не поминале низ никаков легитимитет граѓаните да кажат за него дека заслужуваат да водат и да донесуваат важни политички одлуки. Тука се издигна пратениците кои реално и го имат легитимитетот, мислам на тие што го дадува нивниот глас за да помине иницијативата за отварање на уставот со амандманите. Во собранието вчера се изгласа потребата да се пристапи кон уставни измени. Како ќе течат сега процедурите? Дали ќе се исполнат навреме роковите? Па да, мислам дека сега ќе се оди по таа динамика која веќе е зацртана и мислам дека овие пратеници понатаму, без разлика што тие доставија едно писмо со нивни барања, меѓутоа барањата во писмото се разумни, може значи да се постигне договор, понатаму постапката да продолжи. Мислам дека наредното гласање нема да биде само со 80 за, многу повеќе од 80. Вест која што туку ни пристигна. Секторот за компјутерски криминал и дигитална форензика при Министерството за внатрешни работи до Основното јавно обвинителство Скопје поднесе известување за откриени содржини во кое има повикување на насилство или најави за однесување, кое би значело загрозување на туѓа безбедност, а се објавени на профили на социјалната мрежа Facebook во изминатите 24 часа, кои се соодветно документирани. Против ГТ, 48 годишен од Скопје, поради споделена објава на социјалната мрежа Facebook со која се шири говор на омраза и загрозување на сигурноста на пратеници во собранието на Република Македонија, до надлежното јавно обвинителство ќе биде поднесена кривична пријава согласно член 319 и член 144 став 4 од кривичниот законник на Република Македонија, соопшти МВР. Секторот за компјутерски криминал и дигитална форензика и понатаму ќе продолжи со активностите со цел санкционирање на ваквите случаи. Ги повикуваме сите граѓани кои се изложени на вакви закани или сведочат за вакви закани. Истите да ги пријават во најблиската полициска станица. МВР, како што се наведува во соопштението, нема да толерира закани по живот на граѓани и повици за насилство и ќе ги преземе сите потребни мерки за одржување и зачувување на јавниот ред и мир. Дали со тензијата што ја предизвика бруталното убиство на новинарот Джамал Кашоги, државјанин на САД, ке се раскинат и договорите меѓу Вашингтон и Ријад, вредни милиарди? Зголемувањето на напнатоста меѓу САД и Саудиска Арабија по бруталното убиство на новинарот на Вашингтон Пост може да ги доведе во прашање договорите за продажба на нафта и оружје вредни милиарди долари, пишуваат американските медиуми. Председателот Доналд Трамп упати предупредување до Ријад дека ги чека сериозна казна доколку се докаже дека владини представници се вмешани во измачувањето и убиството на новинарот Джамал Кашоги. Вчера Саудиска Арабија призна дека нивни државјани се вмешани во убиството, а медиумите јавуваат дека меѓу директните екзекутори се луѓе блиски до престолонаследникот Мохамед Ал Салман. Саудиците пред два дена им се заканија на американците дека ќе ја зголемат цената на нафтата од сегашните 80 долари по барел на 100, па дури и на 200 долари. Сепак, на глобалната нафтена карта состојбата се смени преку производството на нафта од шкрилци, пошто годинава САД го зазема првото место во светот, иако Саудиска Арабија има големо влијание во организацијата ОПЕК. Сепак, реализацијата на заканите би била како да си пукаат во нога, пишуваат американските медиуми.
САД силно ја поддржуваат верската слобода и слободата на членовите на верската група, вклучувајќи ја и Украинската православна заедница, верувајќи дека треба да управуваат со верата според своите убедувања, изјави американскиот државен секретар Майкл Помпео. Како што е наведено во писмената изјава издадена од State Department, од Соединетите држави ја поддржуваат можноста на украинците да богослужат, како што имаат право и да изберат и да се надеваат дека другиот тоа ќе го почитува. Толеранцијата, воздржаноста и разбирањето се клучни за да се обезбеди луѓето од друга верска припадност да може да живеат и да напредуваат заедно во мир. Ги повикуваме црквените и владините службеници активно да ги промовираат овие вредности кон воспоставување автокефал на Украинска православна црква, напиша Помпео. Пола милион британци денеска протестираа на улиците низ Лондон во знак на револт за Брекзит. Младите демонстранти бараат да има нов референдум за ова прашање, на кој што уште еднаш цела Британија би требало да се изјасни за останување или напуштање на Европската Унија. Премиерката Тереза Меј веќе ги отфрли спекулациите за втор референдум и процесот е веќе во постапка. Во јуни 2016-та британците на референдум со 51,89% изгласаа напуштање на Европската Унија. Меѓутоа, новите анкети кажуваат дека во овој момент резултатот би бил далеку поголем за останување во Унијата. Тука ги завршуваме вестите, се гледаме вечерва во Денот во 5 минути. Пријатна вечер.